Копривата и бабината лекција. Едно попладне, Ана си играше во дворот на баба. Додека трчаше околу цвеќињата, случајно допре една голема коприва. Одеднаш почувствува жарење на раката и со солзи притрча на баба си. Бабо, раката ме пече. Што е оваа страшна коприва? Заплака Ана. Баба ја поведе кон кујната, додека ја смируваш. Со нежни движења го намачка местото со ладна вода. Ана, копривава изгледа како да сака да повреди, но всушност е многу корисна, рече бабата и седна до неа. Корисна? Како може нешто што пече да биде добро? Праша Ана, со раката уште во вода. Баба се насмевна и продолжи. Копривата има многу лековити својства. Например, чајот од коприва помага за чистење на крвта и го зајакнува телото. Исто така, копривата има многу витамини кои ни даваат енергија и сила. Навистина? Се зачуди Ана. Но како да ја користиме ако толку многу пече? Со малку внимателност, објасни баба. Ако ја береш со ракавици и ја подготвиш правилно, нема да те повреди. Откако ќе ја свариш или исушиш, станува безбедна за јадење. А што се прави од неа? Праша Ана, се уште љубопитна. Може да направиме супа од коприва, пити, па дури и сок. Копривата е дар од природата, само треба да знаеме како да ја користиме. Ана ја погледна баба со насмевка и рече: следниот пат кога ќе видам коприва, нема да се плашам, ќе ја гледам како магично растение кое ни помага. Баба ја прегрна и додаде: така е, мила моја, природата е наш пријател, ако ја разберем. Оттогаш, Ана со љубопитност учеше од баба си за сите дарови на природата, а копривата стана едно од нејзините омилени растенија.